4 месеци затворска казна доби професорот од Струшкото средно училиште Ибрахим Темо, кој со метален боксирач му ја раскрвари главата на ученик од училиштето. Неговиот адвокат Сеат Мена вели ќе ја обжали одлуката пред судот, бидејќи има контрадикторни докази од страна на оштетениот и исказите на сведоците. На претходното рочиште одбраната бараше и да му биде целосно укинат притворот на професорот. Има контрадикторни докази во тој поглед, особено исказите на сведоците и на оштетениот. И спротивно на обвинителството, одбраната бара обвинетиот да биде ослободен од ова кривично дело. Кривично дело, всушност, има, кое е телесна повреда, но таа се гони со приватна тужба, не по службена должност. На претходното рочиште во Основниот суд, 57-годишниот професор тврдеше дека тој прв бил вербално нападнат од мајката на детето, која му била колешка. Вознемирен од целата ситуација, кога отишол во професорскиот тоалет во училиштето да се освежи, со тупаница бил удрен од страна на ученикот. Сакајќи да го заплаши, извадил метален боксирач кој го носел повремено. Не сакајќи, замавнал и го удрил детето во пределот на главата. Директорката на училиштето Јонузи пак по инцидентот кој се случи на 23 декември, истакна дека професорот предизвикувал проблеми години наназад, додека пак соучениците на нападнатиот ученик револтирани протестираа пред Основниот суд во Струга и побараа да запре насилството, децата да се чувствуваат безбедни на училиште, а професорот да биде соодветно казнет.